72-годишната Стоица П. од селото Теранци викендов починала како последица од тешките телесни повреди, откако претходно во неа удрил воз. Според известувањето од Министерството за внатрешни работи, викендов било регистрирано дека на делот од пругата помеѓу железничката станица Ѓорче Петров во правец кон железничката станица Скопје Север, поточно кај самиот мост на реката Лепенец, патнички воз кој се обраќал на релацијата Кичево-Скопје удрил во жената. При тоа, од здобиените повреди, таа починала на самото место. Веднаш по ударот, возот бил запрен, а за настанот биле известени надлежните полициски и судски органи. Од страна на увидна екипа од Секторот за внатрешни работи Скопје бил извршен увид на местото на настанот, а по наредба на јавниот обвинител, телото на починатата е предадено во Институтот за судска медицина за обдукција. Во моментот се работи на целосно расчистување на случајот, пошто ќе бидат познати околностите во кои се случил трагичниот настан.